Драги гледачи, еве не повторно со случувањето и настаните од првенството во третата фудбалска лига, група Исток. Во среда на програмата беа надпреварите во воредното 27 коло, кое воедно е предпоследно за оваа сезона. Камерата на Ирис телевизија беше на градскиот стадион Филип II во Виница на средбата Слога 1934 Кит Го Пекчево. Надпревар кој сам по себе ништо не решава, бидејќи скоро се е познато, но традиционалното ривалство си ја носи сета своја неизвестност. Секако тимот на Кит Го е голем фаворит, но домашните играчи ќе бидат тие кои први во ова сезона можеби ќе направат изненадување. Тренерот на Слога 1934 Виктор Петров се реши за следниот состав. Со број 12 Филип Стоименов, број 2 Давид Димитров, кој е воедно и капитен на екипата, број 4 Роберто Златков, број 7 Горан Петков, број 8 Филип Бојаджиев, број 11 Венко Гаврилов, број 13 Александар Илиев, број 15 Бојан Трајановски, број 17 Тоше Стојанов, број 18 Горан Николов и со број 20 Љубомир Георгиев. На клупата за резервни фудбалери се со број 1 Бојан Карчов, број 9 Александар Димитров, број 10 Мартин Нампов, број 16 Игор Спасевски и со број 19 Александар Николов. Тренерот на Кит Го Пекчево Трајче Сенев се реши за следниот состав. Со број 12 на голот Тамер Јамаковски, број 6 Иле Синев, број 7 Мартин Стојанов, број 9 Андреј Симевски, кој е воедно капитен на екипата, број 10 Маријан Ташков, број 11 Бобан Марич, број 13 Иван Колев, број 14 Јорданчо Трендафилов, број 16 Бобан Тиквешанац, број 19 Мартин Димовски и со број 20 Владко Стојанов. На клупата за резервни фудбалери се со број 1 Стојан Богдановски, број 3 Денис Јанковски, број 4 Миле Денковски, број 5 Дени Андонов, број 17 Дарко Нацев, број 22 Петар Најдов и со број 23 Томи Станоевски. Главен судија на овој надпревар е Дарко Стојанов, прв помошник е Кристијан Џонов и втор помошник е Божидар Доневски, Сито Штип. Контролор на средбата во Виница е Кирче Георгиев од Штип, а делегат е Јоже Евтимов од Тишиново. Сите услови се исполнети за почеток на средбата, во која играчите на Слога се во црвени, а играчите на Кит Го, традиционалните бели, ги заменија со сини дресови. Откако првиот центар тргна домаќините, се види дека тие го респектираат својот противник, но ќе атакуваат кон нивниот гол. Затоа пак први по голо се заканија гостите, откако Трендафилов асистираше кон Симевски, кој пак откусо шутираше, но издади само корнер. По изведениот корнер реагираше Синев, но неговиот удар беше млак и без проблеми за голманот Стоименов. Синев повторно беше во главна улога под центар шутот на Ташков, но по неговиот удар со глава топката отиде крај голот.
Симирски, кој беше стартер од почетокот на овој надпревар, по паузата поради повреда, направи убав дриблинг, шутираше откусо кон голот, но голманот Стојменов со врвовите на прстите ја закачи топката и ја исфрли топката во корнер. Значи да не одам утре. На спортивната страна се дуваше акција на слога, на која интервенираше голманот Јамаковски, кој беше побрз од домашниот играч Бојаджиев. Симирски беше расположен за игра, а и секогаш е опасен по противнициот гол. Доби топка од Ташков, шутираше Симирски силно, но крај голот. Мартин Димовски се закани тој со удар од далечина. Топката незгодно подскокнува, но голманот Стојменов сепак се стајде и одбрани. И кога не можеа стрелците на Кетго, тука беа штоперите. Се играше 22-та минута, во која гостите изнудија прекршок. Слободниот удар го изведе Ташко, кој ќе нафали во каснетиот простор на слога, а Иван Колев ја следеше топката и со глава постигна гол за Востон Кетго од 0:1. Домашните играчи за прв пат на овој надпревар се принудени да тргнат од центар, но не отстапуваат од својата намера со брза акција да го изненадат гостинскиот тим, а дали ќе успеат во тоа ќе видиме понатаму. Мартин Стојанов предводи нова акција на Кетго, упатува центаршот, а Бобан Марич од прва со волеј шутира на топката отиде крај голот. Веќе во следната акција тимот на Кетго пропушти да зголеми Востон откако Димовски го пронеде Трендафило, кој за жал се подлизна, ја промаши топката со тоа и празниот гол на домакините. Нова можност имаше Кетго преку Димовски, кој искористи еден центаршот, шутираше, а голманот Стојменовски сепак успеа да исфрли топката од самата гол линија. Слога имаше убава прилика по досудениот слободен удар, кој го изведе Бојаджиев, шутираше директно кон голот да Јамалковски ја избоксува оваа топка. Последната шанса во првиот дел ја имаше Бобан Марич, кој изби сам пред голманот на домашните, шутираше, но Стојменовски спаси сигурен гол и сврлајќи ја топката во корнер. И тука некаде беше крајот на првото полувреме, во кој имаше желба, постоеше динамика, се создадоа повеќе шанси, од кои се искористи само една, и тоа ја реализираше штоперот на Кетго Иван Колев во 22-та минута. Сигурно гледачите кои беа на трибините очекуваат уште подобри игри, повеќе голови, зашто прочем и упаствата на двајцата тренери ќе бидат насочени кон тоа со своји корисни совети во собликовалните, а за играта во вториот дел. Второто полувреме започна со почеток удар на играчите на Кетго, Бобан Марич.
а прв по голот на домакините се сакани неуморниот Ташко, кој шутнал далеку, но топката имаше слегувачка патека и отиде за малку над стативата. Своја можност имаше и Трендафилов за шут, но му поспет еде противнички играч и топката отиде крај голот. И кога најмалку се надеваа домакините, примија нов гол. Центаршут упати Марич од левата страна, а Мартин Димовски постигнува гол за востанокиот гол од 0:2, а ја бележиме 50-та минута. Две минути подоцна следи нов туш и трет гол во мрежата на Стојменовски. Андре Симевски доби користа топка од десната страна, веднаш шутираше. Топката се одбива стативата, дојде повторно кај Симевски и во вториот обид ја затрсе мрежата на Слога за резултат 0:3 во 52-та минута. Играчите на Слога се закајане преку слободен удар, кој мудро го изведе Бојаджиев. Шутираше од зоната на корнер за Менцето, директно во голот од Тамер Јамаковски е искусен чувар на мрежата и сигурно одбрани. Оно што не му успеа на Бојаджиев го кронисаа нововлезениот Димитров. Успеа да им побегне на своите чувари, со брзи чекори мина на половината на гостите, шутираше силно и постигна прекрасен гол. Голманот Јамаковски беше навистина осемен и немоќен да одбрани овој удар. Прв гол на Слога за резултат 1:3 ја бележиме 56-та минута. Доста динамични и пред се ефикасно второ полувреме, уште во раната фаза од овој дел. Димовски е во нова акција, додава до Марич кој шутира кон голот, но голманот Стојменовски одбрани. Следе акција преку Трендафилов, кој додава кон Марич, кој пак откос бие, а голманот во пат ја исфрла топката во корнер. Бобан Марич имаше неколку убави можности, од кои ги бележиме и најновите во 68-та минута, кога шутира одблизу, а голманот ја одби топката. И веднаш потоа повторно шут одблизу, но овој пат изблокиран, топката оди кај голманот Стојменов.
Но можда за гол се создаде за Димитров, кој доби длабочинска топка, изби сам пред голманот. Јамаковски шутираше, но стативата овој пат беше сојузник на голманот Тамер Јамаковски. Во брзиот контрнапад на спротивната страна, Димовски беше 8 по левата страна, шутираше на спротивниот агол, но за малку топката отиде крај голот. За овие промашување Мартин Димовски се извади во 75-та минута, откако во акцијата учествуваа Најдов и Марич, тој постигнува гол за зголемување на резултатот на 1:4. Веќе во 78-та минута Мартин Димовски одблизу постигнува нов гол за резултат 1:5. Типа они гледам Лига шампиони што прават? Тоа се Домашните беа тотално во Грција и не може никако да се спротивстават на далеку поспремните играчи на KidGo. Но овлезениот Томи Станоевски во 81-та минута изведе слободен удар, упатувајќи силен удар по кој голманот Стојменовски одби топката. На неја натрча Бобан Марич и постигнува гол за резултат 1:6. Точка на овој надпревар стави младиот Томи Станоевски. Во 89-та минута упати вистински проектил од околу 20 на метри и постигна прекрасен гол за конечен резултат слога удев с 34-та KidGo Пекчево 1:7, полувреме 0:1. Стрелци на головите за KidGo беа Мартин Димовски 3, Иван Коле, Бобан Марич, Андреј Симиски и Томи Станоевски по 1 и Александар Димитров, стрелец на голот за слога 1934. Фери мощна коректен надпревар со одличен прием на домакините од Виница и добра свирка на штипската судиска тројка на чело со Дарко Стојанов.
Luka. Еве ги комплетните резултати од ова 27-мо предпоследно коло. Малеш Кежовица 2:7. Играчите од Ново село во пролетниот дел се вистински хит, поразувајќи повеќе респектабилни тимови, а стрелци на головите во Берово беа Мартин Ташов и Петар Левков кој постигна по 3 и Благој Џонов кој беше стрелец на 1 гол. Слога 1934 Китго Пекчево 1:7. И Овчеполе Рудар 1947 4:5. Слободна во ова коло беше екипата на Брегалница Голак. Табела. Китго Пекчево е на првото место со 73 бодови, второ место Кежовица 44, трето место Слога 1934 32, четврто место Малеш 31, пето место Брегалница Голак 30, шесто место Овчеполе 29, на седмото Рудар 1947 27 и ја бележиме на осмото место Зрновка, која пред време го напушти првенството со осма со само 1 освоен бод. Еве и листата на најдобрите стрелци. Прв е Ерол Пилов од екипата на Малеш со 22 постигнати голови. Втор е Мартин Ташов од Кежовица кој постигна 20 голови. Трето место Мартин Димовски, Китго со 18 голови. Четврто место Андреј Симирски, Китго кој постигна 16 голови. Петото место го делат Бобан Марич и Мартин Стојанов и двајцата од Китго Пекчево со по 14 голови. Шесто место на листата е Јорданчо Трендафилов, Китго, 12 голови. Седмо место Петар Левков Кежовица, кој досега постигна 11 голови. И осмото место го делат Мартин Лампов, Слога 1934 8 и Михајло Попдимитров од Кежовица со исто така 8 постигнати голови. Надпреварите од последното 28 коло во третата фудбалска лига група Исток ќе се одиграат во недела 27 мај со почеток во 16 часот и 30 минути. Освен средбата во Пекчево, Китго, Малеш која ќе се одигра во сабота на 26 мај со почеток во 16 часот и 30 минути, каде што ќе види и камерата на Ирис телевизија. Тука некаде е крајот на ова наше договорување во ова репортажа, драги гледачи. Ви благодарам за вниманието и до новата средба во вторник. Останете со здравје и уживајте во програмите на Ирис телевизија. Пријатно. Еден од нив двата нека чека.